да и посакам добро утро на Ивана. Ивана, добро ти утро. Добро утро, Искра, до тебе и до сите гледачи на добро утро, секој утро. Поздрав и до твојата гостинка и разбрав дека ќе научиме како се прават корпи, така? Да, токму така, Искра, ова утро нашата хероина, која што буквално слободното време си го исполнува со креативност и со уметност, и токму ги изработува овие великденски корпи, кои што ќе имате можност да ги видите во продолжение во текот на нашиот разговор, и тоа великденски корпи рачно изработени од хартија. Е, како тоа се прави и како дојде господјата Даница Несторовска до оваа идеја, ке слушнеме од нејзе, ке ви посакам добро и убаво утро во пресред на великденските празници кои што ни доаѓаат. Навистина, веќе се чувствува во вашиот дом празничната атмосфера и дека ни доаѓа еден од поголеми, најголемите христијански празници. Великден, како дојдовте, господја Даница, до идејата да ви дојде ова хоби да ги изработувате овие корпи? Првенствено ви благодарам на поканата што сум еве сега дел од утринската емисија на Алфа телевизија. Ги поздравувам сите гледачи. Именно ова идеја ми дојде преку интернет, односно видов изработени корпи од хартија и прво не можев да поверувам дека се изработени од хартија и решив да пробам и јас да направам нешто, односно да се обидам нешто да направам. Меѓутоа, видов дека тој процес воопшто не е лесен, бидејќи секое започнување на некоја изработка почнува со ваков лист на хартија, една игла и едно лепило. Односно, од овој лист хартија се намотуваат стапчиња, вакви, кои потоа треба да се офарбаат и дури подоцна започнува процесот на плетење, односно магијата може да почне и да се изработат едни вакви предмети кои се потполно еколошки, бидејќи се офарбани и зацврстени со акрилни бои, акрилни лакови и се безбедни за употреба на храна, да се направат исто детски играчки, кутии за играчки, значи за сите популации се безбедни за употреба. Да, и да се направат секако и нели велингденски корпи за јајца, кои што ќе можат да го украсат домот на сите луѓе. Колку трае бе процесот на изработка на една корпа? Па вака, процесот е долготраен, бидејќи за да се направи една кошница ви требаат вакви стотици стапчиња прво да ги направите. Значи тоа се неколку саати работа. Подоцна доаѓа процесот на фарбање. Па уште една обработка на стапчињата за да тие бидат меки и еластични, за да можете да добиете форми какви што посакувате. И дури подоцна доаѓа тој убавиот, да речем, дел од работата, односно процесот на плетење и подоцна за цврстување на корпите, украсување на истите, значи најмалку за една корпа ви требаат неколку дена, за една мала корпа, за поголема корпа ви требаат можеби десетина дена за изработка. Значи, не е ниту воопшто. Лесно не ни мислевме дека е така, затоа што сепак нели се доаѓа од ова едно ливче, да. Хартијат подоцна настанува, еве да речеме, ваква корпа. Навистина, многу интересно и многу креативно. Од каде се еве црпите инспирација за сите? Не можеме да видиме овде нели две исти корпи, сите се различни. Па знаете што, прво јас видов самата постапка, ја открив на интернет, бидејќи кај нас нема некој кој да ви покаже, за разлика од другиве земји, кај што имаат дури школи за обука на, за вакви, како курсеви, да речам, држат, за обука на, да можете да почнете да творите нешто. Јас учев сама, за жал, од интернет и цело време фактички инспирацијата ја црпам од таму, меѓутоа како почнувате да плетете, нели, како се усовршувате, идеите ви доаѓаат и сами, па почнувате да вградувате, како во овој пример, декупаж техника, па да се исправите. Нема два исти производи. Јас и да сакам два исти производи да направам, тоа многу тешко ми дошло, бидејќи работам најчесто и без калап, по димензии, форми, бои, какви што бараат нели луѓето. Сепак, кога влегувате во некчив дом, треба да тоа да им биде убаво, да им буди насмевка, да им буди радост, да биде уникатно. Затоа и наречуваат рачни изработки. Пардон, ке си купат готов производ.
Да, затоа е рачни зработки, да. Не може два да бидат да. Исти, поготово да. Кога ги правите нели без скала, односно по ваша некоја замисла. Каде и како можат да ве најдат, еве, госпоѓа Даница, луѓето кои што сакаат, еве, вакви курпи да ги краси нивниот дом во пресред на, еве, на Великденските празници? Па, за среќа, прво јас почнав да се рекламирам, да речам така, под наводници, кај пријателите, кај колегите, меѓутоа подоцна отворив и своја страница на Facebook, која е The Basketry, и на Инстаграм исто така, бидејќи пак младите повеќе Инстаграм го следат. И генерално таму ме наоѓаат. Значи, луѓе од целава држава ме наоѓаат преку Facebook, генерално. Да, сега сте во овој период повеќе насочени или на Великденски курпи, но се што се можете еве да направите од ливче хартија. Па од ливче хартија можам да направам, сега во моментот изработувам една голема корпа за алишта, која ќе биде украсна, па можат да се ја чуваат луѓето нели во спална или во дневна за чување на кебе или перници или сите потребштини по дома што ги имаме. Исто во задината се гледа, тоа е корпа за миленичиња. Тие ми се исто доста барани, бидејќи претежно за мачки. И тука има една како смешка, бидејќи дома се тепаат децата и мачките кои да влезе во корпата. Мачките многу ги сакаат. А исто така, исто имам потреба, мислам, нарачки за изработка на корпи за играчки кои се во необични форми, како кравички, не знам, мечиња, кои ќе бидат украс во детската соба, не само од корисна гледна точка, туку и како украс за децата. Многу им се допаѓа тоа. Така, а и корпи, нормално, послужавници, не знам, корпи за овошје, еве сега великденски, па новогодишни исто, корпи за елки, украсни, се, не знам што се не сум изработила. Да, на вистина, богата е вашата палета, така што луѓето ќе можат да си отворат и да видат на вашите страници што се нудите, што се можете да направите буквално од едно вакво ливче харти или од едно вакво стапче, како што вие нели ги нарекувате. И јас ќе ви посакам уште многу успеси во иднина да си работите вака со вашето необично хоби, кое што така нели многу спонтано има настанато. Да. Вистина дојде спонтано во периодот на короната кога имавме премногу време и решив да се пробам по ова. Патот беше трнлив, не беше баш послан со рози, ама упорноста, значи морате да бидете упорни, да најдете своје хоби, да најдете своја занимација, било каква, затоа што кога ќе станете утрото треба да имате цел денот како да го искористите најбово што можете. Мислам, верувам дека ќе биде мотивација за многу од нашите госпоги кои што не гледаат дека ќе започнат нешто свое чисто за хобија, подоцна може да прересне нели во бизнис, сигурно, па и дополнителна заработка. Да, сигурно, ви благодарам на поканата. И ова е за мене голема промоција. Така да ви благодарам што имате интерес за еве нас, да речам, рачните производители на разни работи, така да убаво е да се сподели со гледачите, да видат што се можат да направат. Никој не знае што носи во себе каква дарба. Секој што сме тука, нели ние да ги поддржиме луѓето кои што рачно изработуваат работи. Навистина, овде имаме многу видови на великденски корпи кои што може да се најдат од вашиот дом. Имаме вакви како за едно јајце, но има нели големи корпи кои што се наоѓаат нели кај сите нас за време на великденските празници, на трпезариските маси, така што можете да побарате ве госпоѓата Даница да исконтактирате за сите работи кои што еве таа ги изработувате, се познаете повеќе со незиното хоби, кое што, како што спомене таа, многу спонтано има настанато. Да, немаме интерес само ние за вакви врвно изработени рачни изработки, туку имаат секогаш и нашите гледачи.